Телевизија Кочани го предлага за специјална награда снимателот на видеото со огнените јазици и густа чад над куќите во Белското маало, бидејќи страшниот призор ги донесе во Кочани првите луѓе на власта и на опозицијата, и не само нив, туку и одговорните за кризи кои ја сватија сериозноста на ситуацијата, дури откако го видоа истото на социјалните мрежи и во вестите на телевизиите, па испратија помош. Претходно очајните апели на локалните фактори останаа без позитивен одговор, за што зборува една од многобројните изјави на градоначалникот дадени за медиумите, во која тој меѓу другото вели дека едно возило од противпожарната единица го зафатил огнот. Во регионов во секое населено место има пожари, но не може никој да ни излезе во пресрет, состојбата е очајна. Разговарав со ЦУК повеќе пати, ги молев да ни дадат еден хеликоптер, нема и нема. Не знам што ќе ни даде ноќта, се вели во оваа изјава на градоначалникот Илиев. Граѓаните кои претрпеа најголеми штети од пожарот два дена по стихијата се прашуваат дали некој затаил и задоцнил со реакцијата, што директно влијаело да бидат предизвикани големи оштетувања на објектите, имотите и на природата.